Зголемен бројот на деца и вработени со симптоми на труење од штипската сендвичара. Денеска се регистрирани 17 случаи на труење од сендвичарата, која се наоѓа во близина на средното училиште Колен Ехтинин и откаде претходната недела јаделе децата. Кај дел од лицата има изолирана салмонела. Епидемиологот Светлана Живкова изјави дека бројката од вчера е зголемена за дополнителни 2 ученици и вработени во Штипското училиште. До сега се регистрирани 17 случаи, кај дел од нив од измет е изолирана салмонела. Земени се 35 примероци од храна, вработени работни површини и се пратени во лабораторија на Институтот за јавно здравје во Скопје, вели Живкова. Таа додава дека резултатите од земените примероци се уште се чекаат. Од клиничката болница Штип информираат дека 5 од децата се на болничко лекување на инфективното оделение, каде ќе останат се до подобрување на нивната здравствена состојба, додека останатите се на амбулантно лекување. Инаку сендвичарата е затворена и земени се примероци од храната и работните површини, а извршени санитарен преглед на сите вработени како и нивна едукација. Мајка на дете која заврши на инфективното оделение во Штипската клиничка болница изјави дека симптомите на труење нејзиното дете ги има добиено по консумирање на сендвич со пилешки стек и пржени компири.